доцент или вонреден, па дури и редовен професор. Дури и редовен професор, и претенденти за ректори се молат. Значи, со крајно прозирна, овај, состојба, со крајно прозирна намера. Само да се дојде до нешто без да нема потреба од знаење. Битно е да се добие тоа. Тоа е прво, значи, што многу го придонесува и натаму, значи, да се третираме како виша школа. Натаму имате прашање што станува со наука. Што станува со научните истражувања? Државата нема пари и тие малку пари што се, нели, сега ќе дојдеме во ситуација, ако продолжиме вака, да работиме, да функционираме, да нема кој да ги потроши тие пари. Внимавајте, ако вие сте секој ден некаде по патиштата, односно по некои ладни предавални некаде, е тешко дека можете сериозно да седнете и нешто научно да промислите. Значи, сега ние сме всушност во ситуација во која анкетите на разноразни невладини организации, институти, самонаречени институти, да одеднаш се претворија во научно истражување. Има третман кај јавноста, има третман на научно истражување. Боже. И тоа се однесува исто така и на наставно соработничките. Верувајте ми, често пати сум во ситуација да размислувам неколку дена дали да потпишам рецензија за избор или за реизбор, бидејќи гледам дека од денот кога е прв пат избран или реизбран, повеќе ништо не напишам, нигде го нема. Не затоа што не сака, често пати затоа што и нема како. Да, знаете, остана единствено има некои, да, привршувам, значи остана некои ентузијасти по универзитетите и по факултетите кои што издаваат од време на време некаков годишник и тоа е единственото нешто. Значи нема собири, нема зборници, нема, овај, научни истражувања и вие сега треба да потпишете некому реизбор. И тоа е тешко. И во однос на ова, јас би сакал исто така да обрнам и внимание на една своевидна дискриминација која што ја има во нашата бранша. Да кажам дека има луѓе кои што се претплатени на сите можни проекти, дали блиско со власта, дали блиско со политичка партија, со што ли, како ли, важно, видите, го бива, не го бива, дали се станува збор за култура или пак станува збор за спорт, нема врска, тој е тука, важно, проект, местото во проектот не му е обезбедено. И па тоа се чудиме дека проектите не се квалитетни, дека пропаѓаат и така натаму. И на крајот, јас сепак би се обидел да упатам едно барање, еден апел. Мора во Македонија да има некои слободни средства некаде за издавање на некои списанија. Ајде. Нешто Имаме многу. Нешто што нека, дали владата, дали нека, нека биде тоа со селекција, нека биде тоа со претходни рецензии и така натаму, за да може да се дојде до објавување на текстот, или да биде текстот објавен, но барем да знаеме дека имаме каде тоа што не тишти, тоа што го носиме во себе, наместо само през да имаме каде да го пласираме и пред јавноста. Тоа ќе мора да не провоцира, бидејќи вака ние постојано тониме, стануваме се подепресивни, се подепресивни. Немаме повеќе науката, научното промислување стана само, се одржува уште само како резултат на некаква лична иницијатива со безгранично самоодрекнување. Со трошење на голема, голема енергија. Ви благодарам. Што уште еднаш покажа колку знаат да бидат револуционерни социолозите и, впрочем, сите ние во оваа бранша. И колку сме всушност депривирани од можности да бидеме тоа што сме. Сега му давам збор на колегата Димитар Поповски од Филолошкиот факултет, од нашиот соседен факултет. Во контекст на високото образование, затоа што ќе зборувам за некои практични решенија на проблеми кои што беа напоменати од доста колеги. Ќе почнам од доживотното учење или концептот на неформална едукација, која што во Законот за високо образование е многу малку спомнато. Многу едноставно решение е да се формализира неформалното образование преку признавање на ЕКТС поени за студентите преку учество на научни семинари, симпозиуми, работилници и така натаму, што претпоставувам може да се случи само со некоја посериозна акција од страна на факултетите, кога тоа би го побарале од ректоратот и од Министерството за образование. Од друга страна, беше спомнато концептот на доживотно учење, меѓутоа јас ќе го спомнам во контекст на информациска писменост. Зошто го сменив, тоест му направив мала инверзија на насловот на симпозиумот? Затоа што високото образование во современото општество, неминовен процес е неговата имплементација на ИКТС или информатичко-комуникациски средства за пристап до знаење за студентите. Да одговорам на едно прашање на претходниот говорник, многу едноставен начин за објавување на трудови, кои што бе најмногу до 10 до 15 минути би одземал вашето време, е објавување на трудови со отворен пристап. Морам да го напоменам тука колегата Владимир Трајковски, кој што со неверојатен ентузијазам води едно такво списание со отворен пристап, со многу хумана цел, значи списание за дефектологија, така наречено, кое што во моментот кога стана со отворен пристап, доби голем фидбек, голема поддршка од целокупната светска јавност преку не само цитати на научни трудови, кои што нормално ви носат 20% од платата според Законот за високо образование, туку и многу поголем фидбек за самата област и дека нешто такво се случува во една мала земја како Македонија. Потенцирам отворениот пристап, решение на објавување на научни трудови. Во контекстот на информациска писменост ќе напоменам еден недостиг на секој факултет или на секој универзитет, а